Се е до изборот. Студентската интелигенција може да е парче тесток што ќе се месе во партиските кујни, или може да е, ако сака или кога сака, да е најпрогресивниот бунтовник со причина и да го артикулира тоа што возрастните го одмолчуваат заради тоа што не сакаат да си ја нарушат својата комоција и комфорна зона. Ева Цветковска е начело на универзитетското студентско собрание при УКИМ. И таа ни е гостинка во утрински брифинг. Ева не следеше цело време со внимание и си вели како овие работат во овие услови со рефлектори. И... А не, наверно, да сум била до сега. Интересно била. Ми е. Добро, студентските организации осекош била еден добар базен на гласови за политичките гарнитури, па дури и меѓу себе се тепале партиите, кој ќе биде нивниот човек фаворит што ќе го избера за председател на студентската организација. Дали ова ваше собрание успева да одолее на тие политички канџи? Да, за волја на вистината, политичките канџи малку не подзаборавија откако постоиме ние како универзитетски студентски собранија. Во минатото, додека беа студентските сојузи, па понатака студентските парламенти, кои што беа невладени организации, претежно беа под влијанието на политичките партии како нивен привезок, кој што нели само си ја продолжуваа раката кон студентите за да го продолжат и нивното влијание врз таа маса. Но со премената на Законот за високо образование и воспоставување на еден сериозен систем на избори на студентските представници, кои што исто така и ние го предложивме и учествувавме во изработката на тој изборен систем, моментално нашите представници, дали на факултетско ниво, дали на универзитетско ниво, се легитимни. Нормално има специфично зборувано за универзитетското собрание, се уште нема некакви притисоци и влијанија. Додека на факултетско ниво сум слушнала за некакви обиди од политичките партии, но сепак нема ништо посериозно и легитимните представници, оние кои што сакаат навистина да бидат таму, се таму. Па чекайте да објавиме еден јавен оглас, политичари, јавете се, осетра ги ноктите. Да. Добро, деновиве бевте во Малта. Во Малта се собра Европската студентарија, за многу работи се дебатираше, но фокусот беше како заеднички да се договорите да им помогнете на своите украински колеги. И што се смисли, како ќе им се помага на студентите од Украина? Така, да, како што кажавте, нели Европската студентарија, вкупно 40 организации од целото тло на Европа беа присутни на Европската конвенција, на Европската студентска конвенција. И иако требаше да биде за нешто различно, сепак заради актуелните случувања во Украина, фокусот го ставивме претежно на Украина. Имавме еден состанок со председателот на Украинското студентско собрание и кратко видео од украински студент кој што е присилен да биде војник во моментов, кој што ни даваше изјава на нас за... Присилен, без негова воја. Присилен. Сигурно, не сум сигурна, искрено, но ама присилен од целата ситуација. Не е дека некој го тела, туку едноставно добро. Целата ситуација да го става во позиција да не може да учи, туку да мора да се бори. И искрено, целото искуство беше трогателно за тоа што слушавме за нивните искуства и сваќаме дека ние на нашите 20 и нешто години се замараме со многу по... Нашите проблеми се неважни кога го слушаме нивното искуство. Околу 15 студенти се умрени заради војната и тоа е навистина страшно да се слушне. И генерално, покрај трогателните вести, зборувавме за како можеме ние, како студентски организации, да се мобилизираме, да им помогнеме и имаше искуство од другите студентски организации кои што веќе имаат почнато со помагање, искуство генерално. Така што она што го направивме е студентската организација ни испрати еден Excel шит со сите потребни ствари кои што би можеле да им ги испратиме. Од типот на храна, облека, хигиенски средства. Се што е потребно за една хуманитарна мисија. Како тоа ќе го канализирате потоа здружно да пристигне таму кај што треба? Има определени држави, пример Романија, Унгарија, Полска, кои што испраќаат организиран превоз до таму, така што
Тоа што ние би можеле да го направиме е да организираме една акција тука врз основа на сите ствари кои што им се потребни, нели, да ги собереме, да ги испратиме до Романија, по Романија понатака ги испраќат до Украина. Понатаму, она што е главно ни беше нашата замисла уште пред да отидеме воопшто на оваа Европска студентска конвенција, беше да обезбедиме смештај во студентските домови за украинските студенти. Така што оваа работа имавме, добивме зелено светло од студентските домови, но за жал заглави во процедура. Ја слушнав таа приказна денојо вели едно младо девојче обезбедило 70 легла во Стив Наумов, да, со директорот на студентскиот дом. Арно, ама која требало после тоа да се завршат работите, сите институции креваат раменици. Да, сите се ненадлежни. Јас звонев во многу министерства. Ете, како што кажавме, нели, на почетокот, ние сме моментално независни и автономни и стварно немаме никаква врска со политички партии. Добро, што ви рекоа, зашто не можат да бидат надлежни за нешто што е... Затоа што не знаат. И определба и на државата за помош на граѓаните во Украина. Знам, но не знам. Тоа што можам јас да го направам е да продолжам да досадувам и да им звонам постојано и се надам... И кај бевте, кај досадувавте? Досадувавме во Министерството за надворешни работи, звоневме во Министерството за труди и социјална нини крена, во Министерството за образование и наука само не вратија назад во студентските домови, звоневме во, како кажав, МНР, МВР, МТСП, МОН, Министерството за правда исто така ни кажа дека треба да се формира нели еден штаб кој што беше донесено со одлука на влада дека ќе се формира тој штаб кој што ќе биде надлежен. Стигнавме некако до штабот, ама штабот не е за сместување. Па не вратија назад во МОН, па во МОН и така. Како ѓаволско топче кое што се одбива од сите страни на зидови. Епа, драга така. Ева, добре дојде во светот на возрастните. Да, ви благодарам, баше пријатно. Добре, може би некои од овие институции што ги набројавте сега и гледаат и ке слушнат, па ете ке се заземат, барем ако ништо друго, да ве насочат на правилното место каде тоа може да се направи. Да. Колку што разбрав, некои од универзитетите во Унгарија и во Романија веќе им понудиле гостопримство на украинските студенти да студираат таму. Да, да, Романија има за колкава бројка, добро. Прво ќе ми кажете за колкава бројка студенти станува збор воопшто кој што студираат и живеат во Украина. Во Украина. Украина број неофицијални бројки од 1.500.000 до 1.700.000 студенти, од кои што исто така неофицијално, но околна бројка е дека околу 100.000 ја има напуштено државата во останатите држави. Оно што знаме дека најголем број има вдомено Полска, не можам да кажам точна бројка бидејќи не ја знам. Но генерално Полска, Романија околу 14.000 и Унгарија се земите кои што имаат најмногу студенти примено. Тие исто така и покрај тоа што им нудат сместување, им нудат и продолжување на своето студирање во нивните земји. ЕСЕ тоа УКИМ не може да го понуди затоа што наставата не е на англиски јазик, ама затоа имаме ние во нашата држава приватни факултети кои што веројатно ако го слушнат тоа како идеја, ако малку еве отидете вие и почнете тоа да го нели да го опипавате тој пулс, може би ќе се случи нешто. Искрено одлична идеја е навистина. Јас би се заангажирала да ги пронајдам или нека ми се пријават сите програми кои што се одвиваат на англиски јазик за да можеме да направиме нешто, но сепак мораме прво да го обезбедиме есенцијалното, а тоа е сместувањето, па после да мислиме на се што е второстепено. Бидејќи сепак, нели, и тоа беше изборувано исто така и со украинците, дека ни се благодарни за секоја екстра облик на помош, но сепак основното е тоа кое што е примарно во моментот и треба да се запази. Тоа е, нели, сместувањето или испраќање на сите потребни средства кои што ги барат од нас. Сега вие имате опција како студентско собрание да се обратите и до приватниот јавниот, до приватниот сектор, да ви помогне кој што може и како со да го екипирате тој, како да кажам, хуманитарен конвој што би тргнал, студентски што би тргнал од Македонија, па таму после да се проследи. Така. Кај што треба. Да, ние туку што се вративме денеска, ми е втор ден како сум во Македонија, така што сега ќе се организираме, ќе се мобилизираме сите да пристапиме кон нешто по конкретни акции. И кога сме кај хуманитарни акции, би сакала да кажам, ова е неповрзано со Украина, но моментално од 11 до 13 часот на платото на УКИМ организираме
специјална акција со Црвениот крст за регистрација во регистарот на донори на коскева срцевина. Така што сите кои што гледаат и би сакале да бидат мали херои во нечив живот, некој да се регистрираат во тој регистар. Тоа е многу племенита акција. Кажете ми, имаше ли представници од ваши руски колеги студенти преку онлайн? Не, руски немаш, не. Мислам о тоа што... Ниту тие руси што студираат можеби на други факултети во други држави? Па тие што студираат во други држави, колку што слушнав, добиваат санкции, што според мене е небулозно и сите кои што бевме присутни таму исто така не се согласуваме со санкции, руските зашто? Студенти. Па некои ги враќаат назад, не знам, мислам дека така генерално како ги враќаат назад во државата или пак што беше точно, не можам да се сетам. Знам дека дека имаше генерално некако како негативно настројство кон руските студенти кои што учат во други држави, кои што е комплетно небулозно за тоа што тие деца не се виновни за тоа што нивната влада го прави на Украина. Така што и успевали на Европската студентска унија целата ова воена приказна украинско-руска, ама да ја гледа од птичја перспектива, ако е можно, колку е можно, да не се осудува, да не се зазема страна, меѓутоа, сепак да се излечат некој бенефит во смисла што е тоа што како погрешен чекор, вие како идни академски граѓани не смеете да го помислите. Видете, првото нешто што беше кажано на почетокот на целата конвенција е дека ние се воздржуваме од заземање некакви страни, но страната која што дефинитивно е стоиме за неа е дека војна не смее да има, е дека човечки животи не смеат да страдаат. Така што политичарите може да се караат до задутре за какви небулозни ствари да сметаат дека небулозни. Во нечии очи, нели? Има студенти можеби кои што сметаат дека едно е право, дека друго е право, но едно е апсолутната вистина, дека во 2022 година не смее да има војна. И тоа е страната на студентите, дека ние сме тука да се солидаризираме со сите оние кои што страдаат без да бидат виновни. Е, сега ова асоцијација Европска студентска унија, број 40 членки, ама Македонија не, вие не сте. Зошто не сте членки и Косово не е членка? Да, Косово не е членка од причина што нели има проблеми околу признавањето на Косово како држава. Додека нашето Државното студентско собрание преку кое што аплицираме во Европската студентска унија е прилично ново тело. Како што кажа, во 2018 се смени законот кој што предвидува дека студентските парламенти веќе не се оние кои што го представуваат студентскиот глас, тука се студентските собранија. Во 2020 година се формираат факултетските и универзитетските студентски собранија и од универзитетските студентски собранија испраќаме делегати кои што го формира Државното студентско собрание, кое што е невладина организација, бидејќи законот не го препознава како тело. Добро, ама како што ми кажавте, сега на крајот од март ќе ви дојдат специјални гости кои што ќе го снимаат теренот, па потоа ќе одлучуваат во Париз. Извини, јас можам малку забегам со организација. Ќе влеземе, нема да влеземе. Да. Значи, иако порано македонското студентско организирање било дел од Европската студентска унија, со укинувањето на парламентите ние мораме да го почнеме целиот процес на членство од почеток. Така што ние моментално аплицираме сега и моментално сме кандидат за членка. Петорица од Европската студентска унија доаѓаат во кон крајот на март да одржат состаноци со разноразни институции од високото образование. Добро, ќе биде некогаш кој ќе биде, но тоа не ве спречува вас да ве едноставно да ве играат во таа голема игра на Европска студентска унија и да ги едноставно да ги имате бенефитите од тоа што таа функционира и работи. Да. Што е добро што можеме ние тука да пресликаме од нивното функционирање а за нашите студенти, за стандардот на студентите или така, па многу работи од почнувајќи од самото нивно функционирање како организација и движејќи се кон целото нивно представување на студентите во дали на национално ниво, дали на европско ниво. Така што
Оно што ние можеме да го научиме од сите европски национални, од целата Европска студентска собрание и унија, односно и другите национални унии во состав на неа, е начинот на кој што тие ги представуваат студентите. Значи да се трудиме што по легитимно и што по репрезентативно да биде нашето представување на нашите студенти тука. Понатаму, сите мерки и политики кои што тие ги имаат донесено за подобрување на студентскиот стандард, од на пример ќе ја земам дури и Хрватска, која што исто го имала истиот проблем со неможно за вработување на студенти за тоа што законот така предвидува, но формирала еден како студентски сервис кој што преку кој оди целото студентско вработување и така натака. Да не навлегувам во детали. А тоа и во наше време пред 20-30 години имаше такви студентски сервиси преку кои се вработувала. Добро, меѓутоа има и други прашања кои што ќе помогнат за студентите за да се почувствуваат веројатно и полесно во процесот на студирање, а може да се преслика. Еве да речеме еден пример. Во Германија знам од некои искуства лични дека таму многу се силни тие студентски сојузи во рамките на универзитетите, па дури им помагаат на студентите кои што се, а инаку да кажам дека еден семестар таму чини и може би и помалку од кај нас 300 евра, не знам колку е кај нас. И сега се случува ако тие студенти се останат без родител или се во лоша економска состојба, тој сегмент им го презема долгот, значи тие плаќаат и повторно им се враќаат парите кои што студентот ги платил. Јас сега не очекувам веднаш такво нешто од кај нас да се направи, меѓутоа тоа е едно партнерство, не политичко партнерство меѓу студентите, односно унијата и МОН, ли, Министерство за труд, ли, Министерство за финансии, е пожелна категорија и сега тука до израз доаѓа колку ќе се изборите за вашиот интегритет, да не бидете лапнати од политичките апетити, нели? Ама е некоја мисија што не е невозможна. Се согласувам, да. Сега имаме размислувано на темата, особено кога дојде на летово, стигнавме до информација дека всушност помошта за децата со еден, за студентите кои што се од едно родителско семејство е всушност укината со одлука на влада. И имавме две алтернативи. Едната е да лобираме кај универзитетот да го превземе долгот и да ја врати нели оваа мерка на сила, бидејќи е бесправно укината и нема поента овие деца, односно овие студенти да немаат помошта која што им следува, а другата алтернатива беше ние како студентско собрание со средствата кои што ги имаме да го преземеме долгот. Но според прерачунките кои што ги имавме, не ни стига доволно средства. И што се случи? Универзитетот се согласи и рече во ред. Така значи, што сега тие добиваат. Да, само проблемот е дека е сега на универзитетско ниво, бидејќи јас зборував со универзитетот, а порано беше одлука на влада која што па тоа и за студентот и не е толку важно, важно е дека добива пари. Па да, ама јас не можам да лобирам кај Универзитет Гоце Делчев, кај Универзитет Климент Охридски. И треба сите собранија кои што се таму да се лобираат кај своите, ама тоа не го направија. Затоа што од не знам кои причини, дали задоцната реакција, дали немање време или слично, Универзитетот Свети Кирил и Методи е единствениот кој што моментално ја признава повторната мерка. Така што се надевам дека Министерството за образование и наука и владата ќе соработуваат од наредната година да ја вратат оваа помош за еднородителските, за студентите од еднородителски семејства, бидејќи 50 евра за помош од семестар на вистина многу значи за еден студент кој што... А колку што знам, 2000 и нешто денари месечно земаат студенти за оброк, така? И тоа е исто така по... Епа, да се навратиме на бенефитите кои што Европската студентска унија би можела да ги има за нас, а тоа е учењето на тугите искуства и позитивни примери. По примерот на Словенија, ние се боревме за воспоставување на субвенциониран студентски оброк, кој што беше прифатен од страна на Министерството и моментално студентите имаат по 120 денари дневно, односно околу 2500 денари месечно на својата сметка да... за трошење за храна. Да. Добро, ете, како што реков на почетокот, ваше избор, дали ќе бидете бунтовници со причина и ќе ги движете работите напред или ќе чмаете како
како ви кажат, сврите, као сав остали свет, тоа е, зависи од вас. А уште на крај пред да ви испратам, имате вие една убава агента што ќе реализирате. Да. Значи, по прв пат ќе се отвори студентски културен центар. Така. Пурникот на МКЦ што го имаме, ама ќе има сосема други содржини, еве вие ќе ми кажете на кратко и да се одјавиме. Добро, МКЦ на мало, но сепак СКЦ и МКЦ повеќе терминолошки призвучуваат едни на друг, но сепак идејата ни е поразлична. Токму идејата произлезе од символично запечатување на автономијата на студентите во нашата држава, тоа е оној канцеларски простор кој што на времето беше си ја носи можеби символиката на интервенции на ЕБР, нелегитимни студентски избори и така натака. Моментално ние го нашите канцеларии всушност ги пренаменуваме во студентски културен центар, каде што дејствувањето на студентските собранија ќе се спои со сите останати студенти. Нашата идеја е овој студентски културен центар да функционира како место за работа, учење, читање на студентите преку дени, генерално само нели дружење без никакви обврски. Исто така ќе биде приспособен за дискусии, едукации, дебати помеѓу студентите на актуелни теми, а вечерната програма ќе биде од културен... Значи да ги артикулираат своите хоби, ако ги имаат. Да. Нарачавме музичка опрема, нарачавме проектори за филмови, ќе биде способен да за диджеј сетови, за представи, за исто така паноа за изложби, така што секој облик, а исто така ќе биде и мобилна целата опрема за ако може студентите, пример, ако сакаат да настапуваат во странство или можеби во некој друг град, да можеме да ја земеме и да однесеме во друг град. Кога ќе се случи тоа, ќе разговараме веројатно за некои форми, како тоа ќе се во пракса ќе биде, но сепак една убава идеја за поздравување, таа ќе биде во центарот на градот до студентскиот дом. До студентскиот Кузман, дом Кузман, да. Во како се вика во таа деловна зграда Кузман, што е вика? Да, така. Да. Добро, благодарам за разговорот. Тоа беше Ива Светковска, кој што е начело на Универзитетското студентско собрание УКИМ. Добро го кажав сега без да сгрешам. Јас сум Марија Висова. Завршува денешно во утринско издание на утрински брифинг.